По втор пат од Кичево за Крушево тргна кичевската коњаница Манастир Света Богородица Пречиста. Во чест на големиот македонски православен и историски празник Илинден, 15 доброволци од Кичево, Демир Хисар и Ресен тргнаа од манастирот Свети Ѓорѓија од кичевското село Кнежино. Оваа година на кичевската коњаница им се придружи и мавровско-реканската коњаница со 10 коњаници. Значи, традиционално, ова е втора година на кичевската коњаница. Оваа година кичевската коњаница се тргна од манастирот Свети Ѓорѓија во Кнежино, заедно се спои со мавровско-горнореканската коњаница, која заеднички влегуваме во славното Крушево на 31 јули. Двете коњаници заедно продефилираа низ кичевските улици, при што беа пречекани и поздравени од голем број граѓани. За здравје и молитва за добар пат, коњаниците го посетија и кичевскиот храм Свети апостоли Петар и Павле. Овој пат до Крушево традиционално долги години го минува и коњаницата од мавровско-реканскиот крај. Тргнавме, значи, вчера од селото Врбен, преку Маврови Јанови, Маврово, во Бистра, значи, ни беше преночиштето и денеска стигнаме во манастирот Свети Ѓорѓија, значи, во Кичево. Се споивме со другарите од кичевската коњаница и ќе продолжиме заедно патот. Честа да биде главен војвода на кичевската коњаница оваа година му припадна на 20-годишниот Христијан Трајановски. Ми е чест и задоволство што сум војвода. Ова ми е втор пат што јавам во оваа коњаница. Чувството е неописливо и им пожелувам на сите да пробаат да јаваат до година. Двете чети до Илинден ќе поминат низ повеќе населени места, а на Илинден во Крушево на Мечкин камен заедно ќе го прослават еден од најголемите национални празници на Македонија.